Божидар Доневски, правен факултет, медиумски студии и односи са явност. Четвърт роля. Драги приятели, планетата Земя е наш единствен дом. Затоа треба заеднички да сториме најмногу што можеме за овој свет. Озонската обивка има заштитна улога за животот на Земјата. Но корисниот слој делумно може да биде уништен од хемикалии и да создаде озонска дупка. Најтешка и најболна е повредата на природата од страна на човекот. Денес Земјата плаче. Слушнете го крикот на планетата Земја. Додека и се восхитував на креативната природа, таа топло ме прими во својата преградка. Дишев со белите дробови на природата. Одеднаш потонав во царството на суништата. Во тој момент се случи чудо. Планетата Земја се претвори во временска машина. Се враќаме назад во 1854 година. Сонувам дека јас сум индијанскиот поглавица Сиетл, кој го пишува своето инспиративно писмо како одговор на барањето на американската влада да купи дел од територијата на индијанското племе Суквамиш. Ова писмо е ода за животот, за природата и за вредноста на земјата. Вие, да вие, господине председателе Френклин Пирс, што така спокојно и релаксирано седите во вашата фотеља, мене и на мојот народ ни понудивте да ја купите нашата земја во државата Вашингтон во замена за резерват. Моите зборови се како звезди што не бледеат. Дали знаете кој го носи споменот на црвениот човек? Тоа е нектарот што се спушта низ дрвјата. Секоја блескава борова игла, секое зрно песок крај брегот на реката, секој сјај и секоја бубачка се свети во традицијата на мојот народ. Вие сакате да ја купите нашата земја. Па како може да се купи или продаде рајот и топлината на земјата? Ако ви ја продадеме нашата земја, треба да знаете дека бистрата вода на езерото ги раскажува спомените на мојот народ. А во жуборот на реката ќе го слушнете гласот на нашите татковци. Запамтете дека алчноста еден ден може да ја проголта земјата и да остави пустош. Дали во градовите има место каде што може да се слушне отворањето на лисијата? Загадениот воздух во градовите е навреда за очите, а бучавата во градовите е навреда за ушите. Воздухот е скапоцен, бидејќи се што е живо, луѓето, дрвјата, животните, го делат истиот здив. Ако сите животни си заминат, човекот ќе умре од осаменост на духот. Затоа што се што им се случува на животните, наскоро ќе му се случи и на човекот. Се е поврзано. Запамтете дека земјата не му припаѓа на човекот. Човекот и припаѓа на земјата. Ние ја сакаме оваа земја, како што новороденчето го сака чукањето на мајчиното срце. Ако ја навредите земјата, го навредувате Бог. Ако продолжете да го валкате собствениот кревет, една вечер ќе се задушите во собственото ѓубре. Може само да плеснете во својата собствена пропаст. Судбината е мистерија и не знаеме кога мистериозните шуми ќе смрдат од луѓе. Сите ќе се прашуваат, каде се дивините? Ги нема. Каде е орелот? И тој си замина. Тоа ќе биде крај на животот, а почеток на борба за обстанок.
2023 година, јас се будам од мојот сон. Драги пријатели, се надевам дека ви се допадна оваа порака до човештвото за поврзаноста на човекот со природата. Слушнете го крикот на природата. Планетата Земја плаче. Сите ние имаме одговорност да ја засадиме својата иднина, затоа што иднината е дар за сите генерации. Величенствениот Кондоров лет ја носи пораката за подигање на еколошката свест. Зелената круна нека биде награда за животно дело на мајката природа. Ви благодарам.